По искуството што го има Општина Гевгелија и граѓаните на Општина Гевгелија и податокот дека всушност она што како одлука го донесоа на овој референдум не е задолжителен за централната власт. Што е тоа што им што може сега да се направи со овој референдум и негативното не е за отворање на рудник? Референдумот, прво, позитивно е тоа што е успешен. Значи, позитивно е што референдумот е позитивен. Овој референдум е од така наречените одлучувачки референдуми за Општината, но оваа одлука е обврзувачка само за Општина Гевгелија. Тоа значи дека Општината Гевгелија не смее да даде позитивно мислење за отварање на рудник. Но по социјалните мрежи веќе видовме дека Општина Гевгелија веќе има дадено такво мислење за ископ, за правење на испитување. И сега следно, кога треба да се отвори рудникот, Општина Гевгелија не смее тоа да го направи, но има едно големо но, а тоа е дека не е обврзувачки за централната власт. Нормално тоа што 99% од луѓето во Гевгелија не сакаат да имаат рудник, треба да значи нешто. Но доколку владата, во случајов Министерството за економија кое што ја дава концесијата, одлучи дека отварањето на рудникот е од поголемо национално значење, тогаш може да донесе одлука која што е спротивна од она што граѓаните на Гевгелија ја донесоа. Нормално, понатаму ним им стоат и некои други, да речем, малку по-радикални чекори кои што би можеле да ги преземат, но да видиме прво како владата ќе се изјасни, па потоа може да зборуваме и за такви работи. Да парафразирам или да преформулирам, она што е задолжително за општината не е за државата, меѓутоа на некоја одговорна власт може да го земе како мислење на граѓаните и да одлучува според тоа мислење. Секако дека треба да го земе, дури во многу по демократските земји од колку што е Македонија има такви референдуми кои што не се обврзувачки, па повторно државата, тоест носителот на одлуки владата, го зема во предмет мислењето на граѓаните. Јас не би сакал воопшто да верувам дека централната власт ќе донесе одлука која што е спротивна на 100% од граѓаните кои што се во Гевгелија, кои што гласале, а исто така беше и голем процент на оние кои што гласале. Мора да се земе ова мислење во предвид, но сепак знаеме во какво општество живееме и мене не би ми изненадило кога би донели спротивна одлука. Така. Сега престојат нови референдуми во градовите во околината, општините поточно. Може ли ова што досега го зборувавме да биде обесхрабрувачко за граѓаните? Секако дека може да биде обесхрабрувачко, затоа што повторно тие ќе донесат одлука која што ќе важи за нивната општина, а не и за централната власт, но од друга страна пак може да биде поттик да се направи еден поголем притисок врз централната власт. Кога повеќе општини, повеќе граѓани, скоро цел регион ќе биде против отварањето, може притисокот да направи да не се случи отварањето на овој рудник. Рековте дека има други можности што им стојат на располагање на граѓаните, граѓанско одлучување, меѓутоа кои се тие, што може да направат сега? Законски ова е највисокото ниво на непосредно на посредно одлучување на граѓаните. Постојат и иницијатива граѓанска, постои и иницијатива за донесување на закон кој што исто така преку собрание може да помине со предлог на 20 пратеници или на 150.000 граѓани кои што имаат многу висок цензус, кој што многу тешко се достигнува. И воопшто целото искуство досега покажува дека законските форми на граѓанско учество многу малку се употребуваат. Всушност само во последните 2-3 години имавме два референдуми, претходно долги години не сме имале никаков референдум, а што е уште по-поразително, многу ретко се успешни како овој што беше во Гевгелија. Ако правиме анализа, излегува дека претходниот систем на социализмот беше систем на референдуми, додека сега има некаков страф или што е тоа што властите не сакаат да организираат референдум? Проблемот генерално со референдумите во Македонија е што на референдум се поставуваат многу поларизирани прашања кои што се и партизирани во исто време. Посебно граѓаните на Штип повозрастни се сеќаваат за референдумот за брана на реката Отиња, кој што беше неуспешен, кој што беше длабоко и максимално партизиран. Референдумот со ГТЦ, дали да биде во Барок или не во Скопје, беше исто така партизиран. Прашањата кои што се поставуваат се многу политички сензитивни и многу радикално спротивставени ставови имаат политичките партии. Многу ретко граѓаните се изјаснуваат она како што тие лично сметаат. Многу повеќе го прават тоа како што од партијата ќе им наложат, условно кажано. Но најголем проблем со целото граѓанско учество и со референдумите вклучително е големиот цензус. Навистина огромен број на луѓе треба да се изјаснат од оние кои што се регистрирани и тоа е тешко да се достигне и многу ретко се обидува некој да воопшто да организира референдум.
Дали цензусот е единствениот проблем во организирање на референдум и воопшто непосредното граѓанско учество во одлучување? Не е единствениот, но е најголем. Доколку соберете доволно подписи за да покренете иницијатива за организација на референдум, тогаш општината или владата, зависно за какво прашање се работи, има должност да обезбеди средства за негово организирање. Нормално кампањата си ја води секоја од страните на собствен трошок, но најголем проблем секако е цензусот и малку поширок проблем е немањето на култура на консултации. Вообшто. Вашата организација спроведе едно истражување за учество на граѓаните што покажува колку се охрабрени да учествуваат. Повторно податоците поразителни. Ретко користење на било кој од облиците на граѓанско учество, иницијативата и собир на граѓани и референдумот, иако може да се користите за помали единки на локалната самоуправа на ниво на местна самоуправа, ретко се користат, дури онака некој има кој што воопшто не се користат, повеќе се користи оној неформален начин на консултација со граѓаните, но генерално заклучокот од оваа анализа е дека општините, ние правевме истражување за општините, малку ги вклучуваат граѓаните во донесувањето на одлуки, повеќе ги вклучуваат во информирање за тоа што ќе прават и откако го направиле, што направиле, но ретко што навистина да се прави. А тоа сето поврзано со тоа како се трошат парите, колку пари се потрошени и дали тоа што се прави е приоритет. Граѓанското учество во Македонија, а важно е, многу е важно за една демократска држава, е на ужасно ниско ниво.